потикнати од историската улога на Соколана во севкупниот развој на Куманово и Република Македонија, К3 телевизија изготви значаен документарен филм каде ја опишуваме нејзината улога. Единствено и ексклузивно само на К3 телевизија, документарен филм со наслов «Соколана, нашата гордост». Почитувани гледачи, позади мене е Соколана, еден од најубавите и најрепрезентативни објекти во Куманово и Република Македонија. Во Соколана, во нејзиното скоро 90 годишно постоење, се случија безброј настани од спортот, од културата и од забавата. Со еден збор, Соколана беше нешто најубавото на градот Куманово и Република Македонија. Затоа, со внимание проследете филмот за Соколана, нашата гордост, каде што ќе ги слушате сите историски податоци за овој капитален спортски храм. Идејата за изградбата на тогашниот Соколски дом датира од далечната 1923 година од минатиот век, по завршувањето на Првата светска војна во времето на Кралството Југославија. Општината Куманово го подарила земјишето на Соколското друштво од Куманово на местото каде ќе се гради домот. Свеченото поставување на камен темелникот за жителите бил голем настан, а на него присуствувала значена бројка на граѓани од Куманово. Поради големата сиромаштија, објектот не се гради според предвидената динамика, односно во 1928 година домот се завршува само внатре, а за надворешниот дел се чекаа подобри денови. Соколското друштво од Куманово активно се вклучило во помошта за собирање на значајни парични средства кои ќе се искористат за изградба на домот. Се приредувале Соколски академии и се собирале одредени средства од граѓанството, се разбира секој според своите можности. Според евоцирањето на постарите, учениците од основните и средните училишта, еден час од физичкото образование го користеле за прошетка до Соколана, каде ги посетувале неимарите кои работеле на изградбата на објектот. За време на изградбата значајна помош дали вториот пешадински полк, кој обезбеди работна сила од своите војници, кои макотрапно работеа со цел објектот да се заврши во предвидениот рок. За комплетно завршување на Соколскиот дом и за доизградба на преостанатите елементи, управата на друштвото се задолжило со 150.000 динари кај Државната хипотекарна банка. Истата 1930 година, во јули месец, се завршува салата за зимско вежбање и останатите простории. Во тоа време и општината донирала финансиски средства на Соколското друштво во износ од 30.000 динари. Домот целосно беше завршен конкретно со октомври 1930 година, а свечената употреба беше закажена наредната година во септември месец. Господине Соларски, интересно е да се спомене дека вашиот татко Боро Солар, еден од главните неимари во изградбата на Соколанскиот дом, покрај него се споменуваат имињата на Душко Серче и на други значени Душко Зупчик, други значени кумановски имиња. Може да ни кажете како и на кој начин се Соколана градила според кажувањето на вашиот татко? Мора да кажам, да напоменам дека по неговото ведување, зборување, се собирале доброволен прилог од семејството во Куманово и со тие пари изградено во објекат. За мене лично да кажеме за Куманови, како стар Кумановец, би потенцирал дека постојат само два значени културни објекта кои се обележат за градот. А тоа е Соколана, која е постара од Занатскиот дом. И тие два објекта секогаш биле символ на Куманово. Би сакал да ве запрашам, има некои кажувања на постарите кумановци кои велат дека кога се градила Соколана, некои училишта, учениците физичко образование, наместо да го изведуваат на воздух, тие оделе и гледале како се гради објектот. Дали тоа точно? И помагале, точно. Не само тоа, и помагале колку можеле, како деца, како ученици и така натаму. Мислам дека целиот град со љубов помагал да се изгради овој прекрасен објект, кој во тоа време, мислам дека не во Македонија, туку малку пошироко, не постоел таков објект за таа намена, за или како соколанци, како спорт. Во
Подготовките за големиот настанок градот се одвивале интензивно. Манифестацијата, наречена Соколски свечености во Куманово, се предвидувало да трае 3 дена, 5, 6 и 7 септември 1931 година. Се било подготвено на свечен начин да биде предаден во потреба новоизградениот Соколски дом. Пријатно септемвриско утро беше во Куманово. Жителите на градот од раните утрински часови се подготвувале да заминат на големата свеченост осветувањето на Соколскиот дом. Очекувајќи ја свечеността со нетрпение, голема бројка на граѓани, околу 9 часот, беше пред објектот, а централниот настан можеше да започне. Свеченоста беше збогатена со 6 музики, меѓу нив и соколската плех музика од Куманово, која по прошетката на изградот пристигна пред новоизградениот Соколски дом. Соколската музика во Куманово беше предводена од идејниот водач Крсто Божинович Сторипакос, а меѓу другите музичари беа Тоде Кец, Душан Поп Живков, Саво Протич, Петруш Гладна, Перо Контра, Ване Стевчич и многу други. Во 10 часот осветувањето пред новоизградениот дом го изврши прота Јордан Попович со асистенција на уште едно свештено лице од градот, а ги придружуваше Кумановското пејачко друштво. На големата свеченост покрај многобројните граѓани беше и Јасновската дружина од Куманово, која беше главен иницијатор за собирањето на доброволни прилози за Соколскиот дом. Јасновската дружина во далечните години, не жалејќи време и труд, покажа голема љубов кон Соколаната, собирајќи значајни парични средства за незино побрзо завршување. По завршувањето на официјалниот церемонијал, во 13 часот се одржа банкет за многобројните гости. Со многу здравици и задоволство присутните гости го поздравија осветувањето и пуштањето на Соколскиот дом. Што се однесува до политичкиот дел од убавата манифестација, покрај градоначалникот на Куманово Маневич беа присутни и многу други политичари од тоа време. Убавиот излет на Соколана се должи на креативната работа на познатиот српски архитект Момир Корунович, чии заслуги се значени во изградбата на објектот. Познатиот архитект во изградбата на Соколана во Куманово најповеќе беше ангажиран во првото половина на 1930 година, кога интензивно се работеше на завршувањето на објектот. Најпрво се доградува салата за вежбање, која долго време во Македонија остана најголема и најфункционална, но и останатите елементи. Според некои податоци, познатиот руски архитект Владимир Антонов, кој во тоа време работел во Куманово, бил ангажиран како главен проектант на целокупната покривна конструкција на Соколаната. За самата Соколана, за незината убавина и архитектонски смисол, разговаравме со познатиот архитект од Куманово, господинот Ѓорѓе Ефремовски. Господин Ефремовски, овој објект позади вас Соколана е изградена пред 86 години. Многу ми навелат дека ова е ретка архитектонска градба, убав објект. Може ли кажете од ваш стручен нагол како вие ја гледате Соколана? Зградата на Кумановската Соколана е сигурно една од тогашните значајни објекти кои се изведуваат по архитектонска композиција и својот раскошен изглед и која и до денес постои во градот. Основна намена на нова генерација кумановци беше во функција на физичкото воспитување. Зградата беше опремена со многу справи. Вратила и сите други справи на кои се вежбава децата. Исто така он беше и средиште на културно-забавниот живот. Значи, целокупната живот во градот се одбивал во оваа зграда.
и музички, и стопански, и сите други обекти, делатности се сврзани со оваа зграда. Може да ни кажете како архитект, кој стил е овој на градба на Соколана? Како ви го гледате, стручен агол? Ова зграда е проектирана од архитект Корунович, еминентен белградски архитект, кој се бавил со проектирање на такви згради. И он во Македонија направил три згради, а тоа е Зебарњак, споменикот кој е срушен, една црква во Охрид, Бојана, и споменик на Караджорджевич први споменик, исто е исто срушен. Оно што е интересно, Соколана се градела некаде 7 до 8 години. Многу труд, многу напор. Еве, гледате, ова е на некој начин цврста градба и ден денеска обстојува. Што мислите ви? Знаете што? Да се ова тогашните материјали се биле здрави, јасно. Али зашто се е градило многу 5-6 години? Затоа што немало средства. Значи средствата се добивали на многу побавен начин како други објекти. И така за тоа за останало на 7 години да се гради ова зграда. Али зградата е градена домачински, зрело, полека, али сигурно. Проектот е направен од архитект Корунович, он е еминентен белградски архитект, али ова конструкцијата горе, значи кровот, е направен од Владимир Антонов. Владимир Антонов. Е, значи тука е била една копродукција заедно со Корунович и проектот е бил готов. Неблагодарно е да се прогнозира, меѓутоа еве полека се наближуваме еден век како постои Соколана. Може ли да дојде во опасност овој објект да биде загрозен? Овај објект е преправилан, дозидуван, исто и овај овај што во Белград. Он догради некои работи и така дале, па остави и така дале. Значи, овој објекат е граден сукцесивно. Не, ако е оставен он на сам е, да постои као такав, али без да се доградува, без да се обновља, без да се ова, ништо не бива. Значи, он е постепено секоја година по нешто е фрлјано и така дале. Али главно е да е изфрлен на целата негова намена. Значи, нема ги никои овие справи. Беше горе на конструкција, па се качуваше по слуби, па се одгоре гледаше, значи, некој се јавиваа многу негативни работи. После имаше оставено на времето вандалство, пренеса се, крши се и така дале. Обекат кој има историска вредност, али у сегашни услови нема вредност. Има една синтагма која кумановци велат и покрај се Соколана е една ретка убавина во архитектонски смисол. Е, сега вака. Овај архитект Корунович се отерасил од стари. Во кој стил може да ја ставиме ова Соколана објектот? Објектот е во може да се стави во модерна архитектура, затоа што сите други елементи кои ги грасат кубизам,
еклектицизам, то са одредени ствари по фасадите, ги нема. Оно е у ствари де-факто направено, он е направил да е улегнал во архитектура модерна. Он се откачил од сецесија, од чешка, откачил од италијански модернизам и тако дали. Земал е тачно архитектура која е типично српска национална архитектура и така да овај објекат во однос на други објекти е нешто сасем друго. Так. И по негови изглед, он е ипак монументален изглед, има интересантан и тако дале. Е сега, нормално да секој објект си губи вредноста. Он во едно време има вредност, а во друго време веќе нема, затоа што настапуваат нови стилови, нов начин на градјање и тако дале. Е сега. Меѓутоа, на крајот, сепак мора се гордееме со ова што го имаме. Да. Ја мислим да овој објекат е едно историско, една историска прошлост која треба да ја негуваме. Ер човек, ако нема историја, ако нема будушност, он е нула, он е неистребување. Ер видите, има у секоја доба има си своји вредности, своји лепоти. Неизоставен делот од соколанските случувања е секако и соколската блех музика, која успешно ги забавуваше младите луѓе од тој период. Градот Куманово беше еден од ретките во Македонија кој имаше плејада на врвни музичари, а предводник на генерацијата е и дениот водач на оркестерот Крсто Божинович Сторипакос. Членови беа и Методија и Трајко Теодосиевски, Киро Петковски Кајна, Ѓоко Николовски, Ристо Андоновски, Спиро Матевски, Петра Трајковски, Воислав Далјевич, Асо Асанов, Стојче Арсич, Заре Денковски, Стојан Ивановски Тачко, Боро Димковски Лула, Ратко Боцич, Огњан Чавдаревич, Киро Нацевски, Крсто Тасич, Стојче Гашевски, Киро Кралевски, Милутин Јовановиќ, Денко Думановски Гањо, Васе Карамус, Коце Димановски, Милутко Крстевски и многу други. Оваа група безброј саботи и недели им приредувале вистински забави на младите во Соколана. Свиркајте забавата за присетните изведували на бината, а најчесто биле свирани Ората Врањанка, Кукунјеш Чарлама, потоа се споменуваат и англискиот валцер, валцерот Јесено лишче и многу други. Исто така, соколската блех музика свирала и за новогодишните вечери, како и за многу други забави. Битен податок до кој дојдовме, благодарејќи на евоцирањата на стариот Кумановец, кој за жал сега починат, Љубе Вински, кој има кажувано дека 1931 година, веднаш по опуштањето на Соколана, се организирал избор на убавица на Куманово во Соколана, а титулата ја освоила Мица Бирбашка. Тоа е мајка на прочуениот доктор од Куманово, Борче Бирбаш. Изборот на мис на Куманово во Куманово бил проследен со незаборавната забава од соколската блех музика. Соколската музика е формирана во склоп на гимнастичарското друштво Сокол уште 26-та година. Во тој период соколската музика се бавила со блех настапи, освен во ова лепно зграда или како да ја наречам, а надвор е имало бетонска плоча каде музичарите се настапувале секоја сабота и недела на матине, во салата е имало концерти. Интересантно е да се спомне дека 1931 година имало некој след од окружен карактер, каде од пчинскиот регион во тоа време, каде пчинскиот регион ги опфаќало Прешево, Кратово, Куманово, тие, и каде што соколската музика како предводник на тие манифестации е учествувала.
Иначе исто така интересантно е да се спомене дека соколската музика секогаш настапувала како предводник на акциите, како например Црвен крс низ градот со својата изведба на блек оркестри, а на танцовиот подиум се свирело полки и валсери. Вистинска, како може така да кажеме, ренесанса, таа музика доживува по свеченото отворање на Соколана 31 година. Значи, од тогаш, па со години понатаму, музиката изведувала многу забави овдека на оваа бина во Соколана, да. А илјадници мали луѓе тука наоѓале задоволство. Да, тоа што е тоа. Интересантен е еден податок, уште 34-та година на свечено отварање на градската болница во Куманово настапувала, кога што е не само музички карактер, тоа општествено-политички форми на во тоа време на живење, каде што соколската музика настапувала и свечено било обележено поставување на камен темелник на градската болница. Секако, тука поминале пријада на музичари, кои на некој начин потоа го отвориле патот да оваа музика остави своји наследници кои ден денеска работат во Куманово. Да, така е. После соколската музика, која има евидентен трак во културното наследство на Куманово, после неја се јавува Јадранска стража до почетокот на Втората светска војна, а после Втората светска војна настапуваме ние како основачи на културно-уметничко друштво Илинден, па сега градската музика Илинден, плејада на врвни музичари, познати во Македонија и пошироко. Гимнастичкиот спорт е еден од основоположниците на развојот на сите спортови во Соколана. На некој начин, гимнастиката ги потекна и другите спортови да земат активно учество во овој незаборавен храм. На некој начин, гимнастиката представуваше главен двигател на сите спортови во Соколана. Големи заслуги во развојот на речиси сите спортови по завршувањето на Втората светска војна има ДТВ Партизан, или како се нарекуваше, Друштво за телесно воспитување. Тоа е било доброволна масовна организација за телесно воспитување на граѓаните од сите возрасти, концепирана на разновидност во програмата и како најважен сегмент, овозможување на сестрано и целосно воспитување на граѓанството. Првото основачко собрание на друштвото било одржено во далечната 1948 година. За претседател беше избран Тома Глигоријевич, а управниот одбор го сочинувале Драган Јовановски, Левко Арсов, Петар Трајковски, Коста Пешевски, Антонија Трајковски, Ѓорѓе Здравковски, Јордан Сливовски, Галина Љубјани, Ела Андоновска, Сречко Ѓоргиевски, Бранко Димковски и Љупчко Трајковски. Гимнастичкото друштво работеше во Соколана. Во програмата на ДТВ Партизан беа застапени телесни вежби, вежби на справи, атлетика, малите спортови, кошарка, одбојка, ракомет и друго. Па потоа се организирале јавни настапи, академии, гимнастички реви, слетови и многу други активности. Всушност, ДТВ Партизан беше крвотокот на сите збиднувања кои младите луѓе ги чинеше среќни и задоволни. Гимнастичките спортови беа најактивни во тој период, па веќе во 1949 година беа заштенети над 475 физкултурци поделени во неколку категории. Добрата работа на друштвото придонесува да бидат остварени одлични резултати. На сцена се појавува генерација врвни гимнастичари Дејчо, Столе, Поп, Миле Фирц, Моце, Боце и други. Работеа во Соколана по неколку часа дневно под будно око на своите учители. Единствениот од генерацијата, Миодрак Крстевски, зборуваше во името на своите другари, кои за жал се починати. Па ото е моју генерација. Има Талјат Весели, Андреја Дејчев, Стојчевски Стојан, Столе Поп, Спасовски Зоран, Звонко, утвари, Спасовски Звонко, Мечка, Беремет, Миле, како беше, Фирц, Миле Фирц, тоа време, Боце, Драги, Моме Младенович. Тие се, иначе од постари има и понапред што се, Ацо, на Косту Соколанца син, што е бија понапред, Љубе сину на Косту, Трипко Маде,
Sanjarski Stojmir, Milutko, tisle Krstevski i one bija u to vreme. Možda li kažete kako izgledaš jedan trening ovde kao Sokolana, na ovije sve ušte ovde kad su čuvani i spravi za vježbe? Pa imaše dovalja smo tako posle pladne poručak od 5-4 sat i časovi po 1 sat, 2 vježba smo to i tebe kako ovdje što ovdje kao konopa za kačuvanje, karike bela to i razboj, kude gi ni dovodeše mesto, razmeste smo i razboj, konj, presko, jarac, to i kozlje. Vratilo tamo beše mesteno na taj kraj. Gore na binu je bilo isto vratilo. Kad kako prema uslovi kako su se odvivali. Znači. I što vi nemoguće trenirite koga rabotujete na toj čas? Pa prvo zagrevanje, kako dovoljanje, soblačanje, prevlačanje i zagrevanje. Vežbe, sportske, razgibavanje, obojeno, malko trčanje. I to je i posle po grupi, ajde, jedni na jednu spravu, drugi na drugu spravu, to je smo robotale, sve. Možete li kažete pod čije vodstvo namnog rabotite, pod trenerite, da kažem, da li Goce Zdravkovski ili Aleksandra Neumovski? Pa i kako prvi su Goce Zdravkovski, Jordan Slivovski, Ocko. Ocko, Voja Dajlević, Dajle. Svi su ti od početak, ja i sa s njima, kad mi počnamo tu i kad rabote smo posle, od školu Krstemi Sirko i braća Miladinovi, tu djeca su dovođali ovdje na časovi, mi smo ih držali časovi, vodili smo ih. Fiskulturu kad imao dole u školu, oni ih pratili ovdje kada i mi smo ih držali časovi, Zvonko, Mome, ja, Stole, Mile Firc, Dragi. Много ми навелате дека кога вие сте работели вашата генерација, покрај доброто совладување на гимнастичките вештини, владеело едно големо другарство и почит. Какво не? Другарство нема куде, сви смо како еден. Куде на сви такмичења по у републику, да, и надвор на приредбе по Лесковац, Вранје, Прешево, no, Tetovo, kod je to da, republičko takmičenje u Bitolj, Štip, Veles, Skopje 1, u Skopje 3, partizan, do tava partizani. Znači, suza, održavanje, preko leto na odmori smo išli, Dojran i odmaralište su imali partizano i u Ohrid i u Dojran. Možete li kažete koji imate postignut ovakav poznačajni rezultat, ako se sjećavate? Pa prvo mjesto u Makedoniju smo bili na takmičenja i u Skopje i ovdje. Sve zavisi od generacije kako valjenoše. Sve su bile to manje više dobri rezultati. Drugo, treće mjesto zavisi na republičke takmičenje. Според пишаните документи, ДТВ Партизан, а преку ДТВ Партизан гимнастиката, на некој начин е основоположник на сите спортски случувања во Соколана и афирматор на градот Куманово и пошироко. Да. Место само не гимнастика, него тој се било и кошарка, и рукомет, и атлетика. Што крос трчање обавезно су имале стално тој, мислим, справашки гимнастички надпревари и више војски надпревари. Тој атлетику, трчање, рипање, скокови, удалјуви, све тој, у тој домен бил. Рековте дека не сте били овдека повеќе од две децени, меѓутоа сега кога влеговте во сала, се подсетивте на многу ваши незаборавни моменти во Соколана? Па, пуно. После, овде су биле све справе тој. А и тај мала сала се одржавало и тамо су местени доле. Тоа е на тија врата доле. Отут и тамо смо вежбали. Кад како е заузета сала била, и тамо часови смо држали.
Иначе претежно Македонија. Оваа сала била најголема на ниво на Југославија. Паралелно на сцената се појави женска генерација, која исто така како и машката, го поминуваа целиот ден во Соколана, а некои се крија од своите родители. Од школу право, со се крија сме доаѓале од дека. До 9 сат сме биле, до 10. Год се професор беше ни главан, и тој се вежба сме. Може да споменете другите гимнастичарки кои беа со вас? Гимнастичарки беа со мене Сонја, друга Сонја. Евдокија, ја, Даринка, Борка и Мирче. Кажете ни како изгледаше еден час по гимнастика? Што најмногу ви учеше вашиот учител Здравковски? А, Здравковски. Гоце. Гоце, први пут вежбамо, знаеш, први пут се загревамо, околу сал, трчимо, он не имаше и душеци, прескокнуемо, вртесмо се, и после почнемо да вежбамо. На партер, на греда, јарац риба смо, тој беше јарац, ја бако десет, тако ги знам. Тој беше вратило. И оно што е многу битно, учествувате на многу надпревари во Македонија и пошироко. И во Македонија, и во Србија, еве ги овие со Србијанки. И во Битола, и во Прилеп, и во многу други градови смо се такмичели. И тоа што друго да кажам, тој ми е живот пола проши. Мајка ми само викаше, имаш ли ти да облечеш халину, све у шаларица. Верите, вашите родители се лутиле кога сте доаѓале од Соколана. Како реагира? Реагираше, мајка ми највише, ја немаше татко. Татко ми умре рано и реагираше. И штафете смо чекале, еве, тој чекамо штафете, еве сам тој у штафете со нене. Нене, тој со војска, ете и војска. Тај локална штафета го чека смо, знаеш, и уносе смо ми. Па навистина убави спомени од далечните години кога бев пето-шесто одделение, значи генерацијата 48-ма, 47-ма, 46-та. Многу убави спомени имавме ради тоа што нашиот, да кажам, живот тогаш се одвиваше исклучиво на полето на спортот и онака другарување, читање во библиотека. Посебно интересно е тоа што со доваѓањето на професорот Славко Симонович, тој многу активно се зафати, да кажам, на некој начин да работи со нас, со подмладите, дека ние сме генерација со која ќе можеше тој да ги искаже своите способности, но и ние да можеме така на некој начин да не гради, да бидемо една здрава екипа, една здрава младеж понатаму во животот, пошто ако земеме од регистрасивата дека здравјето и физичката култура одат рамо до рамо, така да тој многу посветуваше на часовите кога имавме физичко воспитување да биде активно изведен часот. Па спортистите покрај тоа што ние со професорот што правевме тие тренинзи во салата во училиштето, во Кочо Рацин, да кажам, тогаш беше просториите бева во денешната гимназија, имаше спортска сала, дел од тренинзите ние ги правевме и ги спроведувавме во салата, во Соколанската сала. Како изгледаше еден работен ден во Соколана? Па еден работен ден, прво да ви кажам дека тој нашиот ангажман не најде кај едно одобрување од нашите родители. За тоа време, значи 60-тите години, ние моравме на некој начин да се криеме од родителите. Тоа скришо го правевме, како имаме некои додатни активности во училиштето, доваѓавме тука. Се работеше со тие постарите физкултурци кои беа во Соколана и ние на некој начин учевме од нив. Се работеше на греда, се работеше на партер, правевме скокови, така во тие услови со 40-50 минути колку можевме ние да издвоиме од нашето слободно време, односно да го покриеме под наводници со некој со некоја лажга, со нешто такво пред родителите. Инаку да кажам дека Славко Симонович на таа генерација во училиштето Кочо Рацин, прв за тоа време во Куманово, он направи една балетска екипа. Тогаш бевме ние од бевме 600А, 600Б одделение, издвои он 6,
да кажам, балерини за тоа време и работеше активно со нас. Во училиштето имаше сала, кај што имаше клавир, така да со професорката Билјана, она ни свиреше, ние вежбавме и правевме некои пируети, некои скокови, така, некои пози своевремено како од копелија, тоа ни служеше како некој символ за она што го правевме. Имавме настапи, со тоа ние одевме во Кратово, во Паланка, како екипа да покажеме она што училиштето може да го презентира. Еден дел од поезијата, од литературните творби, беше и изведување на балетска екипа од тоа време. Може да ги споменам дека во екипата со мене беше другарка ми Снежана, Драгица, друга Драгица, Нада, уште една Драгица, Ленче, така да бевме ние една екипа која постојано работеше со професорот и може да кажам за тоа време имавме видни резултати. И за крајот и покрај се Соколана даде многу за развојот на Кумано, меѓутоа придонесе и за развојот на здрави генерации кои ден денеска обстојуваат. За тоа време идол беше Соколаната и она што се случуваше во него, сите ние бевме соберени. Значи покрај спортскиот дел што може што се одвиваше животот на младите, спортскиот дел во Соколаната, имаше и игранки или матинеја како да кажам. Меѓутоа, мислам дека за тоа време и после тоа најактивна беше коршарката во градот. Со годините успесите на гимнастичарите стануваат се поголеми. Во 60-те и 70-те години дојдеа нови генерации, при што постигна значени резултати. Секако ги споменуваме се новите: Владимир Наковски, Милорад Ристовски, Јовица Митевски, Стојан Диневски, Любомир Спасовски, Зоран Стојмановски и Ласте Георгиевски, а учител им беше легендарниот тренер Александар Наумовски Скакла. При тоа Наковски стана првак на Македонија неколку пати поред. Зоран Георгиевски, гимнастичарот од генерација и соколанско дете, истакна дека таа беше местото каде се изградивме во здрави личности. Па да ви кажам, ја потекувам од времето кога главната работа за сите настани во Куманово беше Соколана. За спортските, за културните, за забавните, било кое гостување, било кој концерт, бидејќи Соколана беше единствена сала во тоа време, се одвива овде. Сите спортски надпревари од повеќе видови на спорт се одвива овде. Така да во тој период, ја можам слободно да кажам, за многу деца од Соколанско мало, Соколана беше прв дом. По многу помалку време бевме дома, него што бевме у Соколана. Соколана, времето најповеќе го проведувавме тука. Гимнастиката сепак ги удри темелите на спортот во Куманово, преку они разни секции на ДДВ Партизан. Еве, вие сте дел од тие незаборавни гимнастички случувања. Може да ни кажете нешто по-конкретно? Па вака, една од спортските дисциплини која има најдолг континуитет, тоа беше гимнастиката, тоа е предходно више бојот, потоа во континуитет гимнастиката, за да после ДДВ Партизан се настапи као гимнастички клуб Куманово, кој работи некаде 90-тите години, кога веќе и дојде распадот на многу спортски работи во Куманово, се случи. Инаку, еден од спортовите со најдолга традиција е гимнастиката, потоа кошарката, ракометот. Ова беше куќа на спортот. Буквално овдека сите се дружевме и ние од гимнастиката, пошто бевме така и помлади и помали, се дружевме со постарите спортски другари од кошарката, ракометот, женскиот ракомет, боксот. Значи, со сите ние имавме другарувања, се сближени, се знаевме и така, дружевме и приватно и така. Може да спомнеме некои луѓе кои со вас работеле гимнастиката, но и некои тренери кои ви помага во развојот на гимнастиката? Па, вака, од луѓето кои сега ќе ги спомнам, малку можеме да ги наброиме меѓу живите. Тука можем да го спомнам професорот Димитар, сега пензионер, тој беше еден од почетоците овдека мој кога почнував. Потоа покојниот Ласте Ѓорѓиевски, Војкан,
Војче, покојниот Душко Тодоровски, Владимир Наковски. Значи, овдека беше плејада на луѓе, ентузијасти, пред се, кои со својот спортски ентузијазам го ширија тој ентузијазам во сите нас. Ја можам да кажам една разлика која може да ја споредиме од тоа време со времето сега. Тако спортски ентузијазам како што имаше тогаш во Куманово, сега го нема. Кумановци се уште се гладни за спортски настани, ја ќе цитирам една изјава на еден градоначалник, кога год гостуваме во Куманово, салата секој пат им е полна, а ваму на моиве да им плачам, по 100 луѓе не можам да соберам у сала. Мислам, ова е за кошарката една упоредба. Сакам да кажам, кумановци од секогаш имале спортски дух. Така да условите во кои сме сега не се тие кои беа тогаш. Тогаш условите за спортот имаше желба, имаше волја и имаше ентузијазам меѓу младите луѓе. Многу мине кумановци од Соколанско мало и од другите велат кога ќе помине покрај Соколана, пулсот ми се качува, вика многу. Дали на вас ми се качува пулсот? Секојдневно, пошто јас се уште тука живеам, близко до Соколана. Ако ништо повеќе, барем не подсетува на некои времења, кога и немало грејање сме знаеле во кратки гатички, маички да вежбаме. Сега нашиве модерни и со грејање, и со тренерки најскапи, и со брендови, не можеме да ги натераме да отидат од спортска сала. Кај се сложувате дека Соколана на некој начин ви изгради сите вас во здрави и спремни личности за живот? Па вака, Соколана на сите нас ни помогна како луѓе да се формираме. Јас би рекол дека гимнастиката како базичен спорт многу помага да човекот многу рано како личност созре и биде спремна за своите одлуки. Пошто додека во другите спортови, колективните, секој пат противникот е спортистот контра тебе. Во гимнастиката противник си сам на себе. Значи, доколку се случи грешка, грешката е твоја. И справата. Справата е еднаква за сите. Грешките се твои. Значи, спремноста, концентрацијата, вербата во себе, самопоузданоста доаѓаат од овој спорт, самосвесноста. И затоа можам да кажам дека барем од таа генерација, сите што бевме, сите се со високо образование. И Новица Трендафиловски, и Маријан Јаневски, и Ѓоко Јаневски, и Трајче, и Ивица Ѓурѓиевски. Морам да кажам уште една работа. Фамилија Ѓурѓиевски се многу застапени во два спорта. Покрај стрико ми Благоја Ѓурѓиевски, топлак, добар дел од фамилијата е во фудбал. Покрај мене, јас, Ивица Ѓурѓиевски, Перица Ѓурѓиевски, тоа е наше покојно братче, сите бевме овдека, па и моите деца кога настана, почетоците им беа тука, за да после продолжат на карате, на ракомет и така. Според многумина, најдобриот меѓу најдобрите, гимнастичарот Новица Трендафиловски може да се пофоли со врвни остварувања. Моето дејание во овата сала, во оваа сала мислам, Убавица и спортски центар на Куманово започна од најмладите години, кажуваа тоа се 8-8 и половина, 9 годинки, а заврши од 20 до 23 години. 20 активно и тие 3 години повремено кога ме повикуваа на некој надпревар. Е, сега, тој опуст јас го поделив на три дела. Значи, на три дела, пионерскиот дел, потоа средниот пионер, постари пионери, омладинци и сениорскиот дел. Пионерскиот дел, со самото влегување во сала, бев примен од Димитар, професор по физичко воспитување, така што тој се задржа околу 3 месеци, потоа во меѓувреме дојде Трајче професор по физичко и Ласте Ѓурѓиевски поранешен гимнастичар. Така со нив ги почнав исто така почетни кораци за вежбичке. Во тој период се вежбаа вежби наречени како вишебој, или вежби кои беа составени од спортска гимнастика, потоа вежби од спортски игри, од атлетика, вежби, пливачки вежби, качување по јаже и така. Сето тоа бева основни вежби за формирање, значи базно формирање
на една особа, мислам, која се стекнува со оние психомоторни елементи, почетни, стварање на брзина, стварање на окретност, на еластичност, на гибкост и сето тоа допринесе, значи, со тие први чекори да го засекам спортот и самата сала. Во неполни година дена имаме повторно менување и доведе професор Душко Тодоровски, само што има завршено у Сараево, како млад човек кој сака да се докаже. И со првото влегување не собр таа екипа, од таа екипа што бевме поголеми, што се занимава со више, што велам, и спортска гимнастика, ја бев најмалечок. И некако ме тргна на страна, направивме муабет и значи, започна првиот ден преко разговор и потоа почнавме со работа. И за многу кратко време Нови се станува првак на Југославија, благодарејќи и на предходните тренери, меѓутоа и на Душко Тодоровски, станавте на некој начин заштитен лик на овој спорт во Куманово тоа време. Тоа највеќе деяние што викамо излезе од професорот Душко, пошто направија добра управа, управа која мислеше за спортот во градот, која обезбеди убави реквизити, материјални помагала, како и други средства, преседништво се формира, секретар, благајник и лига се направи, федерација, мислам, имаше тоа во времето гимнастичка федерација на Југославија. Во склоп, значи, се направи лига каде што почнавме да такмичиме со гимнастика, се пребациме на спортска гимнастика. И благодарејќи на вашата упорност, станавте шампиони. Соколана на некој начин придонесе вие да бидете тоа што сте биле во тоа време. Така. Во тоа време, значи, сега излегуваме во првиот дел, пионерскиот дел, почнавме некои резултати, значи, во Република Македонија да ги креираме. При надпревари почнавме да освојуваме од прво место до пето, така како една екипа. Е сега да не заборавам уште на почеток да ги спомнам во таа екипа од таа генерација што излеговме се Трајче Стојановски, исто професор по физичко, потоа Маријан Јаневски, Горан Томовски професор по физичко, Ивица Ѓоргиевски професор по физичко и уште некои кои во момент не може да ми текне, таа генерација кои направивме резултати. Значи ги освоивме сите награди што бева во пионерскиот дел и се пребацивме надвор, значи во нашите републики на поранешна Југославија, значи ги пренесовме на преварите на тој дел. За неполни 3 години почнавме и таму да ствараме успеси и првиот најголем успех што велам беше во ново место во Словенија, значи екипно победивме, значи станавме државни првци и тоа бевме пионери. Твое лично бидување, колку Соколана даде за развојот на гимнастиката воопшто? Па во нашиот период, тој степен што велам, колку што моеше, мислам, под број 1, ни ги растеретив нашите фамилии, значи да немаме оптеретување од домашниот буџет. Сето тоа се спонзорираше и финансираше од друштвото. Во тој период се викаше Друштво за телесно воспитување. Значи сите припреми. Тоа ми беше поентата, колкава е улогата на ДТВ Партизан, не само во ваше време, туку и наназад со децени во развојот на гимнастиката воопшто. Па од моето време и пред моето време, значи улогата, мислам, се пренесе од постарата генерација кој стварно има извонредни гимнастичари, значи од таа стара генерација. И сега некако ние го пренесовме тој јазол. Значи, и тој јазол го носевме до сениорскиот дел. Омладинскиот дел исто така, имавме многу надпревари низ Југославија, значи од Словенија, у сите републики, Босна, Црна Гора, кога ќе се појавевме некогаш на надпревар и во публика, значи се слушаше, вика Новица, ако е дојден со неговата екипа, се знаеше прво, второ, трето место се носи за Македонија. Гимнастиката остави неголемо белек, историски белек на некој начин, кој ќе треба многу години, мислам, некоја генерација да го повтори, не само во нашиот град, мислам, и во нашата република. Гимнастика како базичен спорт некако излезе од колосекот и дали таа материјална страна што треба големи инвестиции за единични спортови,
како базични што се и кај што секоја фамилија, мислам, и секој клуб не може да одговори. Така да исто важи и за цела Македонија дека ќе треба долго време да се рестартира гимнастиката, да дојде на она наше ниво, а понатака ќе видиме. Гледам дека сте прилично возбуден кога зборувате пред Соколана, бидејќи имате тука многу висечавање. Па се приметува на мене, еве 17 години, јас поминувам тука на улица, а не сум влегол во Соколана. А Соколана ми беше игра, како дечја игра, значи од Савале до вечер на вечер. Значи, тука се створивме, тука се формиравме како добри деца, како школовани, завршиме факултети, цела таа генерација и некако останавме во заборав. За подемот и успесите на многуте генерации, огромни заслуги имаат спортските работници, за чии дела и денеска се зборува: Ѓорѓи Здраковски, Александра Наумовски Скакла, Јордан Стиловски Оцко, Воислав Далјевич и многу други. Милош Здраковски е син на Ѓорѓи и ни раскажа за неговиот татко, кој вложил многу труд за успесите на многуте генерации спортисти од Куманово. Јас потекнувам од едно спортско семејство, татко ми е бил професор по физкултура, иначе активен вежбач на Соколи во тоа време. После тоа се основува ДТВ Партизан, Друштво за телесно воспитување, каде тој е активен како тренер, кој ги тренирал вежбачите, па е бил преседник на ДТВ Партизан. И во овој објект, каде што се наоѓаме сега, се одвивале сите спортски настани во Куманово. Тогаш Куманово е бил мал град, али многу активни спортисти, почнувајќи од вежбачите на ДТВ Партизан, од ногомет доле во прво игралиште кај Српска школа, па доле кај Река, ракомет, кошерка, атлетика, сите спортски дисциплини се биле застапени во тогашна Куманово, така да имало многу активност во Куманово, поготово во овој дом на спортови, да го нарекнеме. Тоа е била една од најголемите сали во тоа време во Југославија, не само во Македонија. Може да ни кажете, бидејќи вашиот татко на некој начин е творец на многу генерации, Гоце Здравковски, и денеска го почитуваат љубителите на спортот. Кажете ни, како работеше Гоце еден работен ден на вашиот татко, кој продуцираше плејада на гимнастичари? Да, тоа е точно. Татко ми е бил многу активен во спортот, бидејќи основна делатност ми е била физичка култура, односно спорт и рекреација. Тој е учествувал во сите настани спортски. Учествувал на слетови во тогашно време кога се одржува републички слетови и сојузен слет по повод денот на младост, 24 мај. Пишувал е вежби за слетови, кои денес се ги чувам, само нема кој да ги активира. Својата дејност од работа ја пренесувал на многу други негови колеги, на учесници во спортот, и доста е бил позитивен како личност. Тој едно време ми е бил и кондиционен тренер кој се занимавал со ракомет, така да секаде учествувал, што се вика, она од љубов, не за пари. Тогаш спортот не се играше или тренираше за пари, од љубов. Генералниот заклучок е дека гимнастиката доживеала вистинска еволуција благодарејќи на Соколана, која им даде таква можност.